Железничкиот премин на улицата Железничка кај Карпош кон населбата Боримечка неколку дена е без рампите. Иако е жешко и би требало да е намалена фреквенцијата токму на ова место, попладне во многу сообраќај. Повеќето од учесниците во сообраќајот не сакаа да зборуваат во камера, но дел од нив го забележале недостатокот. 3-4 дена. И не преземаат ништо? Не знам, сега за сега немам видено, гледам дека нема рампи 3-4 дена. Безбедно се чувствувате ли? Како не? Тотално небезбедност. Ова никој ниту знае, ниту го интересира за овие рампи дали постојат или не постојат. А постојат кога ќе се случат на среќите, се бара виновниците, се знае железницата дека секојаш во право е, нема, значи, толку е тоа. Рампите недостасуваат, дали се чувствувате безбедно на премијата? Прв пат поминувам. Не знам. Ваму има рампи, овде не знам, прв пат поминувам, тука не знам искрено. Според информациите од АТ Железници на Македонија не информираа дека рампите биле скршени од страна на тешко моторно возило, но тие за тоа е известиле полицијата. Инаку возовите кои се обраќаат на оваа релација задолжително застануваат пред секој железнички премин и ветија дека санација на рампите на ова место ќе има утре.